Рейтингот на председателот Трамп се намали за време на продолжената пандемија на коронавирусот во САД, длабоката економска рецесија и граѓанските немири. Предпоставениот демократски кандидат Џо Бајден, кој беше подпредседател на Барак Обама, сега има двоцифрена предност во анкетите. Неговиот растечки рейтинг се должи во голема мера на постојаното критикување на Трамп за начинот на кој председателот се справува со кризата на COVID и заради пораките на Твитер во кои не прифаќа одговорност за ситуацијата со пандемијата во земјата. Можете ли да замислите да застанете како председател и да кажете: «Јас не сум одговорен за тоа, не прифаќам никаква одговорност». Буквално така. И покрај неповолните податоци од анкетите, поддржувачите на Трамп велат, доколку САД ја забават стапката на инфекција со коронавирус или развијат ефикасна вакцина пред изборите во ноември, изгледите на председателот ќе се подобрат. Колку повеќе фокусот останува на пандемијата, толку се подобри изгледите на Бајден. Секое прашање или комбинација на прашања што го оддалечуваат фокусот од пандемијата, веројатно ќе му наштети на Бајден и ќе му помогне на Трамп. Поддржувачите на председателот исто така гледаат шанса во протестите кои во неколку градови беа проследени со насилство, така што неговиот повик за почитување на редот и законот ќе резонира. Бајден од своја страна беше внимателен и не ги поддржа повиците за распуштање на полицијата. Политички умерениот Бајден сепак изложи експанзивни и скапи планови за економијата, животната средина и здравствената заштита, за кои републиканците велат дека се социјалистички и дека ќе уништат работни места. Во исто време, силното спротивставување на председателот на абортусот, контролата на оружјето и на илегалната имиграција веројатно ќе го одржи ентузијазмот меѓу неговите поддржувачи. Изборот на женски кандидат за подпредседател на Бајден, кој се очекува во наредните денови, може да ги привлече демократските гласачи, но и да ги оттуги умерените ако изборот им се гледа премногу прогресивен, или да ја подели партијата ако на изборот се гледа како на недоволно прогресивен. За 77-годишниот Бајден, познати по неговите вербални гафови, предстојните председателски дебати се ризик, но поддржувачите велат дека ќе биде подготвен за нападите од Трамп. Тој знае кој е неговиот фокус, тој е економијата, здравството, пандемијата. На тоа ќе се држи на дебатите. Многу анкети во 2016 година направија погрешни процени дека Трамп ќе изгуби од тогашната демократска кандидатка Хилари Клинтон. Демократските и републиканските стратези се согласни дека и сегашните не гарантираат ништо за ноември.